некаква наводна изјава од обвинетиот Владко Мешишев. Содржината нема да ја коментирам, поготово и не по денешното појаснување до судот. Истиот побара од судот денес да даде појаснување за така дадената изјава. Истиот, слушнавте и вие, ја негираше целосно. Истиот само наведе дека два пати бил транспортиран од затворот до судот и назад со прво обвинетиот и при тој транспорт му било дадено ливче кое било побарано истиот да го препише, да стави негов потпис и да го пушти до судот. Истиот појасни дека чувствува страв прво од страна на обвинетиот и поради тоа го стори убиството, ја повлекува таа изјава, а сѐ што има да каже, ќе го каже на сведочењето. Тоа е дали од МВР, дали се повтори ваков вид на транспорт за да може Палевски да влијае повторно Кешишев? Значи, веднаш по завршувањето на судењето, самиот судија побара од затворската полиција транспортот од сега па натаму да се одвива со четири комбиња и секој да се транспортира одделно, токму поради вакви влијанија, да нема едни со други. И дополнително сметам дека дадената ваква изјава поднесена од обвинетиот е предмет и можеби на обвинителство. Треба и сите да ги испитаат ваквите постапки и сомнежи, па натаму нека постапуваат како мислат.